Нулта толеранција за трговците кои не ја почитуваат владината одлука. Пазарниот инспекторат ги лови оние кои не ги намалиле цените на производите, на кои им се намалува бруто профитната маржа и не ја поставиле ознаката помалку трошоци повеќе за тебе. 120 инспектори се на терен из цела Македонија, а од она што лично директорот на пазарна го констатирал, трговците не ја сватиле сериозно одлуката. Тој апелира мерката да се почитува. Во спротивно ќе бидат изречени казни до 10.000 евра. Онаму пак каде што ќе се утврди дека станува збор за нечесна трговија, може да има и затворање. Она што го видов во текот на вчерашните вечери за мене е дека трговците на мало не се ја сватиле сериозно одлуката и примената на одлуката. И затоа денеска сме на терен. Ќе постапуваме по законските прописи. Како што напоменав, казните се движат од 2.000 до 10.000 евра и затоа секој оној кој што не ја почитува денеска ќе биде казнет, а доколку имаме потреба во иднина и ќе ги затвориме дел од оние објекти кои не ја почитуваат одлуката. Во есенската кошница спаѓаат и бурекчилниците, што значи дека треба да поевтинат и белите печива и бурекот. Пазарниот инспекторат дополнително ќе ги чешла трговците на мало. Бурекчилниците се уфатени и тоа по законот за трговија член 3. Имаше недоумици дали не се, но се. И денеска и контролираме големите маркети на целата територија на Македонија, од утре почињаме малите и бурекчилниците, а од задутре почињаме трговија на големо. Алфа направи обиколка во маркетите. Ознаките во најголем дел ги нема по рафтовите и ладилниците. Граѓаните коментираат дека намалувањето е минимално и не е на сите производи кои што беа најавени. Многу малку. Многу малку. Абе вака некои има намалување, а тоа што се кажа нема. Јајцата се намалени, тоа што ми треба. Нешто од тестенините се намалени. Има намалување, меѓутоа многу минимално. 2-3 денари, 5 денари. А се забележуваат ли налепниците кои што мора да биде задолжително поставени? Така, на некој се забележува колку е намалено и колку проценти е намалено. Не гледам дека има. Има, али има и покачување. Важно може да се преживее. Има нешто, ама слабо. Според објаснувањето од пазарна за производ кој што имал бруто профитна маржа под 10%, трговците немаат обврска да ја намалат цената. Такви се 10% од продуктите кои се на листата есенска кошница. Мерката која воведе владата за заштита на стандардот на граѓаните ќе трае до крајот на октомври, а очекувањата се цените да паднат за 10%.